Од доделените 6000 литра нафта на ден 28.7.2015 година во посебно направени буриња за складирање на нафта, сместени во подрумски простори на административната зграда во општина Ново Село, биле примени 3000 литри нафта, при што прво пријавениот кој извршувал функција градоначалник на општина Ново Село, злоупотребувајќи ја службената положба и спротивно на Законот за спречување на судир на интереси, во содејство со второ пријавениот, управител и сопственик на трето пријавеното правно лице, без да биде спроведена јавна набавка за работа за чистење на речното корито Порој канал во должина од 500 метри во село Голешино, за која набавка било потребно да се употреби доделената нафта, на вработен во општина Ново Село му наредил останатите 3000 литри нафта да бидат источени во цистерна во сопственост на трето пријавеното правно лице од село Мокрино, општина Ново Село, лоцирани во магацин во Струмица, кое правно лице подоцна ја добил јавната набавка за работа, за кое нешто од страна на правното лице била изготвена и издадена приемница на количини од 3000 литри нафта и истата била доставена како доказ за евиденциите во општина Ново Село дека нафтата е примена.